Тешките телесни повреди од упадот со металните палки само ја потврдија денешната вест за смртта на Никола Саздовски, кој пред 10 дена беше кривнички претепан. Од Карел објаснува дека момчето Кајнев било примено во многу лошо состојба, неколку пати било реанимирано, имал низок притисок и слабо срцебиење. Кога е започната срцева белодробна мозочна реанимација, е пренесено во Карел во многу тешка состојба, со многу тешки повреди на мозокот и со многу тешок исход, за кој што секако бевме, значи, да неколку пати е враќано во живот, за жал подлегна на повредите. Телото на Саздовски е предадено на обдукција, велат од обвинителството. Ојоскопија за овој случај води предистражна постапка против тројца напаѓачи. Сега натоварим се става кривичното дело насилство. За преквалификација на делото треба да утврдуваат. Во ова кривично дело, во ставот 6 е нормирани настанатата тешка телесна повреда или смртна последица од извршеното кривично дело насилство. Основното јавно обвинителство Скопје по прибивање на релевантниот доказен материјал, неговото проучување и анализа, ќе донесе јавно обвинителска одлука во која ќе се утврди и правната квалификација на стореното дело. МВР експресно ја заврши акцијата, изјави портпаролот Тони Ангеловски. Двајца се во притвор, а полицијата се уште трага по третиот напаѓач. Од моје лично име и од име на Министерството за внатрешни работи да изразам сочувство до семејството на починатиот. Имено на 29 јуни на автобуска постојка на булеварот Александар Македонски, три лица на возраст од 19, 20 и 21 година го нападнале НС. Насилникот е насилник. Не е битно дали е албанец, македонец. Значи, тој што е насилник ќе си одговара, постојат закони, функционира правната држава, веќе се во притвор, нема каде да бегаат. Последен случај беше обидот за убиството на пратеникот Цела. Напаѓачите добија од 10,5 до 13,5 години затворска казна.